збор е господинот Стево Пендаровски. Радосната вест власта очекува да биде потврдена утре. Националниот координатор за НАТО Стево Пендаровски вели дека утре и официјално ќе биде соопштено дека на самитот на НАТО алијансата во Брисел Македонија ќе добие покана за членство. Почитувани, утре, значи еден ден од денеска, чекаме официјална најава од седиштето на НАТО дека ќе ни биде доделена покана на следниот самит во Брисел, значи на 11 јули. Чекаме официјална покана. Утре официјална најава на највисоко ниво. Најавено е дека во седиштето на НАТО генералниот секретар заедно со нашиот премиер ќе го објави тоа што најголем дел од македонските граѓани го очекаат практично веќе со децении, не само веќе со години. Пендаровски на семинарот Росрот за време на неговиот говор рече дека треба да потсети каде беше државата пред само една година, а каде стигнала сега. Тој потсети дека НАТО бил важен фактор во нормализирањето на односите меѓу двете заедници по конфликтот во 2001 година. Тој истакна дека за разлика од ЕУ, која е уморна од процесот на проширување, такво нешто не постои во НАТО. Исто така потсети и дека самата Русија двапати се обидела да стане дел од алијансата. А токму Русија е пречка за Македонија, вели председателот на Евроатланскиот совет Исмет Рамадани. Како што вели Рамадани, 80% од граѓаните на Македонија се за членство во НАТО, но дека оние кои што се против не можат ниту еден автобус да наполнат. Кога кажеме дали има друга алтернатива, нема. Друго НАТО нема, нема. Друга алијанса со 29-30 држави, со 900 милиони граѓани нема. И тука е нашиот бенефит. Зошто и ние да не бидеме членка на оваа алијанса? Рамадани рече дека има обиди земјата да се држи во несигурност и под притисок, а за таа цел се користи и договорот со Грција. Луѓето кои го немаат прочитано целиот договор, а при тоа дебатираат дали е добар или лош, Рамадани ги нарече неодговорни. Sa kolegu Isa Johannes Han, duke kujtuar fillimet e bisedimeve